Морам да кажам дека ми е исклучително задоволство што сум дел од оваа трпеза на подароците, би рекла, заедно со моите пријателки. Драго ми е што сум години наназад дел од организациониот одбор. Честа, ете, ми припадна и мене да бидам дел од една огромна маса на луѓе, христијани во душите, топли луѓе, топли души. Така да сум видно возбудена, би рекла, и се надевам дека во годините понатаму ќе бидеме се повеќе и повеќе, затоа што овој начин на враќање кон суштинската христијанска традиција ќе не донесе до суштинскиот интегритет нас како луѓе, како македонци, како православни христијани. Се собравме овде една прекрасна екипа, за да направиме многу убави нешта, да подариме, да иницираме и другите да подаруваат, затоа што нас насмевките навистина не прават многу среќни. Празници се ближат, доаѓа Божиќ и навистина треба да му се посвети посебно внимание на овој ден. Прекрасен празник е Божиќ и навистина треба да го прославуваме онака како што доликува, онака како што старите го правеле тоа. И впрочем, затоа сме тука и да ја возобновиме онаа божиќна поворка, која што повторно ќе оди низ улиците, низ нашиот град и низ улиците на многу други градови. Така да, ете, ве повикувам во оваа прилика сите да поидеме и за Бадник и за Божиќ да весело, весело го прославиме онака како што треба. Ние сме тука за последните подготовки, привршуваме и наскоро ќе ги изненадиме едни убави дечиња со нашите песни и нашите подароци. Јас многу сакам да пеам, сум среќна кога пеам, а најрадосна сум кога луѓето ја примат таа позитивна и среќна убава емоција од нашата песна. Ќе пеам за Христа, за Господ, така да мојата песна ќе биде исполнета со вера, љубов и надеж. И таа светлина се надевам дека ќе им донесе многу насмевки на сите. Значи, ова е еден нов момент кој што ни се случува во нашата болница, за кој што ние сме толку, како да кажам, благо изненадени и пријатно, бидејќи вакво нешто да се почувствува, навистина значи, означува дека големината е навистина во луѓето, големината е во оној кој што е создател на се што можел да направи, за да може да помага, за да може да не штити, за да може да не чува. Нормално, ние како лекари и како екипа и тим кој што работи со дечињата, можеме да кажеме дека секогаш ние сме продолжена рака на тој што не само усмерил да ја превземеме оваа, како да кажеме, благородна работа, дадена од некој си наш создател, кој што не тера да го помагаме и да правиме се како што треба. Што е, бе? Абе, што е? Секоја споделена радост и среќа со едно дете за нас претставува еден вид благослов, бидејќи да се работи или да се игра за една таква чиста, искрена душа е нешто фантастично и неповторливо.